Извршниот директор на нискобуџетната авиокомпанија Ryanair најавил дека кон средината на неделата неговата компанија ќе воведе летови до САД за кои цената нема да биде повисока од 10 евра. Ryanair за почеток од Европа ќе лета кон Њу Јорк и Бостон. Ова го изјавил О'Лири на годишнината конференција на ирски хотелиер одржана пред 3 дена, пренесува Дейли Телеграф. Најевтината карта до САД ќе чини 10 евра, додека картата за лет до Европа ќе биде уште поевтина, ќе чини вкупно 7,30 евра. Уште не е познато од кои европски градови ќе летаат патниците на Ryanair кон САД. Секако дека нема цената на картите да биде 10 евра за сите седишта, објаснил О'Лири. И сосема е сигурно дека ќе има многу повеќе седишта во бизнис и премиум класата. Тој додал дека статистиката со која располага компанијата покажува дека 15% од патниците се согласни да платат поевтина карта под услов да плаќаат за сите останати додатоци и сервиси на летот. Токму на тоа поле, Ryanair ќе се обиде да заработи повеќе пари, а не на цените на картите. Ние можеме да заработиме дури и од продажба на карти по цена од 1 евро за европските летови, изјавил О'Лири. Тој објаснува дека првите летови ќе бидат воведени половина година откако Ryanair ќе ја формира својата флота за прекуокеански летови. Меѓутоа, британските аналитичари предупредуваат дека тој процес на купување на нови авиони и нивно сервисирање би можел да потрае и до 5 години, со оглед на тоа дека О'Лири тврди дека Ryanair во прекуокеанската авантура ќе тргне со неколку десетина авиони.